54.633 евра е вредна јапонската донација во ново санитетно возило за Свети-Николскиот здравствен дом. Донацијата е во рамките на програмата GGP. Јапонскиот амбасадор Савада Хиронори, денеска во присуство на Свети-Николскиот градоначалник Дејан Владев, изврши увид во донираното возило. Јапонскиот народ е среќен и горд што му помага на македонскиот народ да има подобри здравствени услови. Тоа го правиме во рамки на јапонската програма GGP за мали грантови, основни потреби и човекова безбедност, што е еден од столбовите на нашата соработка со Северна Македонија. Домаќинот, градоначалникот Владев, ја искористи посетата на Савада за проширување на соработката со донации во други сфери. Потраживме помош не само за делови од здравството, туку во образовниот систем и се надеваме дека ќе најдеме разбирање и поддршка за во наредниот период. Менаџментот на здравствениот дом не го криеше задоволството од можностите што ги нуди современото и потполно опремено санитетно возило марка Нисан. Во текот на изминатата година, со Нисан се направени 126 транспорти на пациенти во животно загрозувачка состојба до универзитетските клиники Мајка Тереза во Скопје, до клиничката болница Штип, Општа болница Велес, од кои 45 транспорти се на повредени во сообраќајни незгоди. Преку GGP програмата досега Јапонија финансирала над 60 проекти во Македонија, вредни над 3 милиони евра. Додека опремувањето на здравствените домови за последните две години, јапонската влада ја чинеше 813.000 евра.